Кочанското комунално претпријатие Водовод ги привршува подготовките за зимско одржување на улиците и другите јавни површини во градот. Во моментот тече рокот на тендерот за избор на фирма која ќе обезбеди градежна механизација за чистење на снегот и за посипување на коловозите со сол и песок. За оваа намена се предвидува да се потрошат околу 215.000 денари, а рокот за пријавување на заинтересираните субјекти кои располагаат со бараната механизација е до 26 ноември. Со оглед што минатата зима беа набавени 20 тони индустриска сол, а поради специфичните временски услови, дел од количините не се потрошија, тие ќе се искористат за оваа зима. Сепак, доколку во текот на зимскиот период се појави потреба од зголемен број интервенции, дополнително ќе се набават нови количини абразивен материјал и индустриска сол. Слично како и во Водовод, и во комуналното претпријатие Солидарност од Виница, при крај се подготовките за зимското одржување на улиците. Еве сега на Управен одбор ја усвоивме програмата за одржување на улици и патишта за 2019 година, ќе иде на совет следнава недела. Имаме специјално возило Унимог, кое што го користиме за таа намена. Сол и песок, тоа е набавено од страна на општината, како што е редот, така да спремни сме за врнежиот снег. Сол ни треба по наши пресметки околу 20 тони, а песок околу 50 кубни метри за просечна сезона. Сега зависи како ќе се погоди времето. За спроведување на зацртаните обврски, двете комунални претпријатија ќе користат дел од сопствената механизација. Според програмите за зимско одржување на улиците и локалните патишта, нивната обврска трае до средината на март идната година.